Денеска еве на еден можеби свечен начин во Здравствен дом Скопје донираме две возила, благодарение на чешката фирма ИС Системи од Република Чешка, каде што сакаме на символичен начин покрај медицинскиот кадар, возилата и опремата да допринесеме во квалитетот на извршувањето на здравствените услуги и на примарната здравствена заштита во делот на домашна посета и патронажа и секако на итната медицинска брза помош која што итекако и треба на граѓаните на градот Скопје и се надевам дека малку од тоа ќе допринесеме за да се подобри квалитетот. Сигурен сум дека ова е само еден символичен чекор кој што ќе биде почеток за да можеме да го заокружиме комплетното подобрување на квалитетот на услугите на итната медицинска помош, кој што е битен сегмент за брзите повици, за квалитетното извршувањето на услугите и секако големиот град и предизвик од оваа област. Секако понатаму ќе продолжиме да Здравствен дом Скопје, заедно со министерот и Министерството за здравство ги подобруваме условите онаму каде што можеме. Ви благодарам.